бушави глави. Тоа е некој човек што работи во банка. Банкарски службеник е некој што работи во банка. Банкарски службеник е човекот што работи во банка. Банкарски службеник е некој што работи во банка. Банкарски службеник е човекот што работи во банка. Тој многу знае математика и е многу богат. Банкарски службеник е тој што работи во банка и им дава на луѓето пари. Неговата работа е да дава пари. Како што јас сакам, кога ќе пораснам, да одам во банка и да бидам банкарка. А може да биде и службеничка. Тој е облечен во кошула и одело и изгледа многу представително. И сигурно имал петка по математика. Исто така и на луѓето му даваат него пари. Или некој што работи на шалтер во банка. Тоа мислам дека е малку лесно да одиш во банка да работиш. Жените почесто работат во банка, бидејќи тие повеќе учеле математика. И исто така, жените што работат во банка се многу дотерани, затоа што тие земаат многу пари. Ако работи на шалтер, брои многу пари, но тие пари не се негови. Тие пари се на банката. Тој човек има многу пари. Јас не знам дека сега сум мала и поголемите знаат како се работи во таа банка и како им е, дали им е лесно или не им е лесно. И посебно ако доцнат со плаќање на кредит. И полесно ги бројат парите. Тој, но зема поголема плата. И по цел ден бројат пари. Тој брои илјадници денари во ден и мора многу добро да знае математика. Јас мислам дека ако броиме цело време пари, ќе биде тешко. И затоа му е многу тешка работата. И можеме да згрешиме понекогаш кога ќе ги броиме парите. Тоа е нешто што ја не би сакал да бидам, но многу ги почитувам. Тоа се вработени луѓе во банките кои служат на општото добро, нели, на општеството. Пред се, тука се да нудат финансиски услуги за нашите потреби, да речеме, кога би сакал да отвориме некоја сметка во банка, дали е штедна или за некои трансакции, кога би требало да уплатиме некои пари за трансфер, или пак да си ги платиме сметките, да речеме. Доста луѓе зимаат кредити, да речеме, за тоа мора да отидат да се обратат на банкарски службеник, пред се. Практично за се што се однесува финансискиот дел од нашето живеење, банкарите се тука да ни услужат. Нормално имаш банкари што работат на шалтер, имаш што работат, не знам, со повисоки нивоа за кредити и така натаму, но генерално да им се обратам на децата дека доколку сакаат да бидат банкари, треба добро да знаат математика. Тоа е многу битна работа пред се. Да се љубезни, тоа е должност на еден банкар, како и на секој вработен, да биде фокусиран, концентриран и да биде услужлив пред се. Ајде! О, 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 орелски крилја, а, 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 как да си метнех! Сонцето кај што изгрева, т, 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 т. Најбитно се што сакам да им го порачам на дечињата е да ги слушаат своите родители, бидејќи тие најдобро знаат што е правилно за нив во животот, за нивното здравје, за нивната иднина и секогаш да настојуваат да бидат трпеливи кон своите родители и да имат едно разбирање плюс за секое нивно укорување или некое строго однесување, бидејќи тоа е само за нивно добро, и да си ги сакаат другарчињата и да бидат чесни во животот и да научат да делат. Значи, да имаат таа љубов во себе си, да се сакаат меѓусебно, да не бидат себични и така. Се согласувам со брат ми во све. Бушеви глави!